Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. uklo.edu.mk. Вие сте на 90,8 МГц. Слушате Укло FM Битола. Почитувани слушатели, ве подсетувам дека вие сте со програмата на Универзитетското радио Укло FM Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. И драго ми е што можам да кажам дека во продолжение на програмата ќе имате можност да слушнете разговор со двајца студенти, студентка и студент на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, кои се гордост на Укло. Заедно со нас е Ева Нешковска, студентка на Педагошкиот факултет во Битола, и Антонио Чоновски, исто така студент на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Ева е на додипломски студии, веќе крај, а Антонио на втор циклус студии. Сега, зошто се тие денеска заедно со нас? Ева и Антонио го осветлија образот на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола на државниот ораторски надпревар, организиран по повод Денот на Европа. Тие ги освоија првото и второто место. Ева првото, Антонио второто. Па еве честитки на почеток и благодарам што одвоивте време денеска да бидете заедно со нас и со нашите слушатели во Универзитетското радио Укло FM Битола. Благодариме и на вас. Ви благодариме за вашата покана и за вашата забелешка за нашиот успех. Надпреварот се организираше, кажав, по повод Денот на Европа. Ве испративме како представници на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, но предпоставувам дека нашите слушатели ве познават не само како учесници на овој надпревар, предходно и Ева и Антонио беа учесници на ораторскиот надпревар организиран од Укло Тривиум. Ева тогаш го освои првото место, Антонио предходно во 2022 исто така го освои првото место, тогаш го освои првото место на државниот ораторски надпревар. Па еве сега ќе преговориме и за Укло Тривиум и за овај надпревар сега од кој што се вратија со освоени награди. Ева на почеток, колку учесници имаше на државниот надпревар за ораторство? На државниот надпревар имаше 7 учесници кои учествуваа од универзитетите на нашата држава. Темата беше зададена, тоа беше младите и демократските вредности, дали сакам, дали можам и како да бидам активен граѓанин, што е исклучително важна тема за ова денешно време, затоа што пред се мора да се кажува гласно како можеме да направиме некаква промена, тоа се прави со некаква активност. Кажа, нели самата сега дека темата за учество на овој ораторски надпревар беше предходно зададена, а што се однесува до Укло Тривиум, темата беше слободна, секој од учесниците можеше да говори по тема по свој избор, нормално предходно подготвена, не само напишана, туку и требаше да научите како да ја презентирате, еве. А за тоа, веројатно, најзаслужна професорката Билјана Граматковски од Педагошкиот факултет, која години наназад работи со учесниците на Укло Тривиум. Антонио? Да, би сакал да упатам честитки и благодарност за вниманието кое го добивме од нашата менторка, а воедно и професорка при Педагошкиот факултет во Битола, Билјана Граматковски. Јас би сакал да напоменам дека има луѓе кои плаќаат големи пари за да добијат курсеви и некакво менторство за јавен настап, а јас можам да кажам дека тоа ние го добивме бесплатно и тоа за нас е безценето и едноставно немам зборови, туку само да се заблагодарам за вниманието кое го добивме од професорката Билјана Граматковски и за честитките кои универзитетот до нас ги упати и соработката помеѓу универзитетот се надевам дека и понатаму ќе продолжи. Исто и голема благодарност и до вас за вашата покана на емисијата на Укло FM. Како оратори, еве и двајцата се покажавте како извонредни. Секако првенствено влијае и она што ќе го подготвите како материјал, како текст кој што ќе го презентирате, за тоа ќе проговориме подоцна во емисијата. Сега сакам да ве прашам, зошто ораторство? Претходно се гледавте како оратори, размислувавте дека некогаш можете да се пробате во таа област, Ева?
Зошто ораторство? Затоа што нашата професија идна налага да бидеме одлични јавни говорители. Јавниот говор, јавниот настап е нешто што ќе биде дел од нашата професија, затоа што изучувањето конкретно за мене македонскиот јазик бара правилно говорење, но и правилно изразување, за да бидеме и правилно сватени, онака како што ние сакаме тоа да го пренесеме на другите. Ораторството за мене беше представено од нашата менторка, нашата професорка Билјана Граматковски, која што и сум многу благодарна што го откри тој момент кај мене да можам на тој начин да се изразам. Ораторството помага и е клучна алатка во секојдневниот живот, но посебно во професионалниот. Антонио го знам од подамна, за разлика од тебева. Антонио беше и долгогодишен соработник на Универзитетското радио UKLO FM Битола, уште од твоја втора година на дипломски студии. И можеби тука ги направи Антонио ние почетоци, што значи кога се излегува во јавност, само со говор, нели, кога се излегува на телевизија веќе и те препознават, меѓутоа говорот на радио, зборувањето на радио, значи можеби изградување посебен говор на секој новинар, учесник во радиопрограмата. Колку тебе тоа ти помогна понатаму во ораторството? Одлично прашање, да, но тоа немам длабоко размислено, но дефинитивно се сложувам со фактот дека говорењето и држањето на емисија на вашето радио UKLO FM Битола. Нашето и ваше. Да. Дефинитивно говорењето и зборувањето на радиото UKLO FM Битола ми ги отвори на некој начин чекорите и ми ја дефинира во поголема слика што значи да се говори јавно, бидејќи кога ќе се спомне јавно говорење, тоа е толку сложено и ги има повеќе аспекти на јавно говорење пред луѓе, радио дебата која се емитува директно во живо, јавно говорење преку емисија како и сега што го спроведуваме, преку интервјуа, преку давање изјави, преку модерирање на настани. Па и како што кажа и самата колешка Ева Нешковска, и нашата професија е таква и налага ние да бидеме пред се пристојна личност и еден успешен јавен говорник внимава на секој аспект. Прво како тој изгледа, свесен е за неговиот изглед и како го перцепираат другите личности и пред се успешниот јавен говорник треба да ја спознае публиката пред која говори за нормално да го користи соодветниот јазик и соодветниот речник. И почетоците, кога започнав јас да зборувам, да ја држам емисијата трето полувреме на UKLO FM Битола, тоа ми ја отвори пошироката слика од она што значи да се биде јавен говорник. Младите, би рекла, не многу често се решават да се пријават на UKLO Trivium, иако ги има, морам да кажам, во пристоен број 10, 15, можеби некогаш и до 20 учесници се јавувале на надпреварот. Може би ги плаши тој јавен настап, затоа што едно е да се зборува во друштво, а друго е кога треба пред публика. Ете сега сите тие недоумици, би ги рекла, или несигурности, успевавте да ги надминете благодарение на часовите кои што ги имате на педагошкиот факултет со професорката Граматковски, меѓутоа и оние работилници дополнителни кои што таа ги држеше со сите учесници на UKLO Trivium, а посебно со студентите кои се пријавуваат за државниот надпревар, уште една рунда работилници и обуки по големо внимание. За да се зборува јавно, пред се би кажала дека треба голема храброст. Не затоа што тоа е некаков голем товар во однос на тоа како вие ќе се изразите и како ќе бидете доживеани, но затоа што зборот е една од компонентите кои што ги имаме, за кои што нема поголема моќ, затоа што она што ќе биде кажано може многу да погоди одредена личност или одредена група на луѓе, што во ораторството е и нашата цел. Нашиот говор да допре до одредена група на луѓе, барем до една личност, да го промени, да му отвори некое ново прашање, да го врати во некоја негова претходна мисла за да ја преобликува и слично. Нашата професорка не охрабри пред се да бидеме доволно јасни и храбри она што го носиме во нас, гласно да го кажеме пред другите, затоа што за да бидете сватени и доживеани онака како што вие сакате, нема подруг начин освен да се ослободите и да се прикажете на публиката онакви какви што сте. Личноста која што имате да му ја дадете на публиката и тука
доаѓа говорот на телото, гласот, тонот и на крајот темата и текстот. Кога публиката ќе види како вие она што кажувате искрено доаѓа од вашата личност, тогаш тоа ќе биде доживеано на начин како што вие сакате тоа да биде. Во однос на она што значи говор на тело и презентирање на текстот кој што сте го подготвиле, кој што го говорите пред публика, не баш мала и пред личности кои што претходно не сте ги виделе. Друго е кога се зборува дома пред родителите, пред пријателите, пред колегите, а друго е веќе пред сала полна. Говорот на телото доаѓа сепак до израз исто толку колку и самиот подготвен говор. Јас се сеќавам, Антонио, кога прв пат настапи на Укло Тривиум, токму тој говор на телото беше посебно забележан не само од публиката, туку посебно од жирито кои ги оценуваше надпреварувачите. Имаш поголемо искуство во тоа. Да, се сложувам. Говорот на телото е од круцијална важност кога станува збор за интерпретација на еден текст, бидејќи ако говорот на телото не е во склоп со она што ораторот го кажува, ќе се изгуби и самата суштина на целиот текст и автоматски интерпретацијата на говорот или текстот кој е интерпретиран малце се губи од првично онака како што е напишан. И затоа пак ќе напоменам дека еден успешен оратор треба да биде целосно свесен за тоа што следува и да внимава на говорот на телото, правилно да го интерпретира текстот со правилниот тон и правилната боја на глас. Што е потешко? Говорот на телото да се совлада како проблем или предизвик, би рекла, или да се напише текстот? Потешко е да се напише текстот, затоа што говорот на тело доаѓа од самиот текст, затоа што нашето тело е водено од она што го имаме во нас, во нашиот дух. Она што го имаме во нашата мисла се спојува со духот и на тој начин она што го зборуваме излегува од нашата физичка појава. Така што тежината на текстот ќе одреди физичкиот говор. Антонио, гледам дека постојано клима со главата. Значи се сложуваш со Ева? Да, се сложувам. Многу убаво кажа дека автоматски кога ние го пишуваме текстот веќе на некој начин како што се пишува, го читаме тивко во нашиот ум и автоматски на некој начин се прави како мини интерпретација додека го пишуваме текстот и поврзуваме дали тоа би имало смисла, би било соодветно за пред публиката која ќе говориме и дефинитивно се сложувам дека пишувањето на самиот текст е потешко, бидејќи тоа е првиот чекор пред да се дојде до соодветното движење на телото за говорот на телото да стапи во акција. Говорот на телото е вториот чекор, првично треба да се напише текстот, па потоа според емоциите и според мислите кои течат низ главата се одредува говорот на телото. Добро, во овој прв дел од разговорот дадовме некои воведни, можеби, насоки што значи да се биде оратор, како тече цела таа постапка додека да се излезе пред публика. Сега ќе направиме една музичка пауза, а потоа малку и за самиот ваш настап на државниот надпревар по ораторство, кој се одржа по повод Денот на Европа. Почитувани слушатели, останете заедно со нас на 90,8 МГц. Рече ке ме сакаш, дор си жив. Рече ке ме чуваш во свој филм од туги до пири. Зошто не е така? Кажи ми, зошто не е така? Voll
Почитувани слушатели, ве потсетувам дека вие сте со програмата на Универзитетското радио УКФМ Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Денеска заедно со нас Ева Нешковска и Антонио Чоневски, студенти на Педагошкиот факултет во Битола. Ева на 4-та година до дипломски студии, веќе при крај. Ева, или уште нешто има за дополагање? При крај уште трудот дипломски и готови. Да. И Антонио Чоновски веќе на втор циклус студии на Педагошкиот факултет. Која година, Антонио, не кажавме? Втора, прва година. Добро. И обата, нели, учествува на државниот надпревар по ораторство, кој се одржа на 4 јуни годинава во организација на Европското движење во Северна Македонија во соработка со Фондацијата Конрад Аденауер и Центарот за европски студии Вилфред Мартенс од Брисел во рамките на обележувањето на Денот на Европа. Ева се врати со освоена прва награда, Антонио со освоена втора награда. Одлично го представивте Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Кажавте дека имаше силна конкуренција, представници, студенти од државните универзитети во Македонија, меѓутоа и од приватни универзитети. Па еде, кога заминувавте за Скопје и последните подготовки пред да настапите, како се чувствувавте? Трема имаше, немаше, бевте сигурни во себе? Сигурно сум дека сте биле сигурни. Бевме сигурни во себе, затоа што ја имаме честа да соработуваме со нашата професорка Билјана Граматковски, која што не подготви совршено. Пред се ни даде самодоверба, ни даде упатства кои што ја насочуваат нашата психа пред се, да се усогласиме со себе си пред да истапиме пред публиката, а потоа не подготви и во областа на ораторството, така што бевме свесни каде одиме, но и бевме свесни колку сме подготвени и како работевме претходно. Антонио, со оглед на тоа што и претходно беше учесник на државниот надпревар за ораторство во 2022, сретна ли некои колеги кои што тогаш се надпреварува или ти беше единствениот кој што повтор пат одиш на тој државен надпревар? Сретнав колеги кои од минатите години меѓутоа учествува во дебатата каде што младите можеа да земат збор, а од претходни години за учесници на надпреварот бев само јас, како што можев да видам, меѓутоа немаше учесници од познати колеги кои јас ги памтев од минатата година во надпреварот, туку беа само како присутни на самиот настан, каде што заедоа збордва во дебатата која беше после надпреварот. А темата, веќе кажавте, беше младите и демократските вредности, дали сакам, дали можам и како да бидам активен граѓанин. Тема на која што претходно работевте, имавте доволно време да се подготвите, истражувавте што тука би можело да влезе како ваш говор, ваш настан. Имавме дефинитивно доволно време и искуство од нашиот уклад ревиум, ораторскиот надпревар на ревиумот. Имавме време, но и истражувавме затоа што темата е важна, исклучително важна, но и треба внимателно да се истражат што тоа пред се представува демократијата и што се подразбира по таа активност, така што од тие истражувања, клопени со нашата критичка мисла и оно што сакаме ние да го дадеме на публиката, ги пишувавме нашите текстови. Антонио, колку време ти одзеде подготвувањето на текстот? Па, околу 2 до 3 недели ми зеде самиот да го смислам, да го напишам и со мали корекции, односно насоки од нашата почитувана менторка, воедно и професорка Билјана Граматковски, ние успеавме да извлечиме еден продукт каде што секој на свој начин си беше посебен. Јас во мојот говор, како и минатиот пат, имав некои комични елементи и при тоа да не се избега од самата тема и да се задржи суштината, додека кај Ева можат да се заприметат некои поетски делови, чувствителен говор, меѓутоа уште еднаш да не се избега од темата и двата си бевме совршени на некој начин во својата област. Секој од вас посебен, исклучителен, тоа било забележано од жирито. Не прашав кој ве оценуваше? Еден од жири комисијата беше Милена Ѓурова, која е и самата организаторка, воедно и председателка на Европското движење на Република Македонија, и друг во жири комисија беше, не му се сеќавам на името точно, мислам дека беше Мухамад Халили, и уште една помлада девојка беше во жири комисијата. Така да 3 членови се содржува од жири комисијата. Конкуренцијата
Кога се видовте, знаевте дека ќе победите? Или Тоа никогаш не може да се знае, затоа што комисијата е најважниот фактор, публиката е другиот. Не може да се знае како во моментот ние ќе го доловиме нашиот говор, така што тука никогаш не можеме да бидеме сигурни. Сигурноста е онаа која што ние ја носиме, но моментот наш застанува тука. меѓутоа интуицијата некогаш многу големо влијание има кога ќе се видиш и кога ќе се почувствуваш колку си подготвен и кога ќе ги видиш другите, може би само нешто однатре ти кажува да, можам и ќе успеам и ќе бидам меѓу наградените. Па јас можам да зборувам за мене едноставно кога јас си знам дека сум подготвен, сите другите што имат да понудат за мене е нерелевантно, бидејќи јас си движам во мојата насока, во мојата лента, ја гледам светлината на крајот од мојот тунел и сите другите кои говореа за мене во моментот беа нерелевантни, туку се фокусирав на она што јас имам да го понудам и тоа беше менталниот став кој цело време го носев со себе. И сега морам да кажам дека, или да им кажам на слушателите дека ќе имат можност да ги слушнат вашите говори, кои што ги презентиравте таму, со кои што учествувавте и нели за кои бевте наградени. Сигурно нема да го доловиме моментот на она што значи говор на тело, меѓутоа со гласот, со она како сте научиле и како сте го презентирале, сигурно ќе го пренесеме. И сепак би рекла да бевме во можност и да бевме присутни таму па да ги снимаме разговорите, веројатно и адреналинот си го прави своето. Адреналинот си го прави своето дефинитивно, затоа што емоцијата доаѓа од после говорот. Кај мене е тоа така, затоа што пред да истапиме сме малку ирационално фокусирани, размислуваме што правиме и како говориме, но кога ќе заврши говорот и емоцијата која што сме ја дале на публиката и на жири комисијата, како повратна информација доаѓа до нас, не стасува и отпосле доаѓа таа возбуда, која што не ми се верува дека може да се спореди со ова денешно време кое што веќе има поминато одреден период и впечатоците се веќе легнати. Антонио, кај тебе адреналинот каква улога игра? И уште 1000 пати да се одржи овај ораторски надпревар, и уште 1000 пати ќе ми ја носи мене истата возбуда. Јас додека говорев, нормално ја гледав реакцијата на публиката и знаев дека сум едноставно на правиот пат. Навистина беше атмосферата пријатна, за мене емоцијата беше додека го кажував самиот говор и при тоа добив повратна информација од како завршив со говорот. Јас го заприметив тоа и додека мојата колешка Ева Нешковска говореше, ја гледав реакцијата на публиката и сметам дека правилна одлука направивме што ојдовме на овај ораторски надпревар, бидејќи навистина треба многу повеќе учесници да се пријавуваат и сигурен сум дека има и секој пат од година во година ораторскиот надпревар станува поголем, каде што конкуренцијата се зголемува. Во секој случај, сигурно. И сега, почитувани слушатели, јас и предходно ги замолив и Ева и Антонио да подготват дел од својот говор, од својот настап, да можете и вие да слушнете зашто всушност биле наградени. Говорите ви беа ограничени на до 5 минути. Успеавте во тој рок да кажете се што имавте да кажете? Да, успеавме, затоа што една од основните критериуми за кои што се подготвувавме беше да ја задржиме и да испочитуваме временската граница. Сега, затоа што по 5 минути и обата нешто, мислам, ќе ни презентирате, јас предлагам да направиме уште една музичка пауза, а вие, почитувани слушатели, подгответе се по музичката пауза да ги слушнете и говорите на Ева и Антонио. Лажни наследки, улиците се преполни со некои чудни ликови, а ти наивна и искрена по овој полусвет. Мислиш сите цвекиња во пупка кријат цвет. Ела погледни во себе само, за плачење ти треба рамо. Времето ти чука тика-така, немој ела, не си прави вака. Ела, ела, душа врела, мирисаш на
prestani, ne vrti se vokruг. Сите твои проблеми ги крои некој друг. Секој може секому стон да продаде. Дали поскапо и лефтино, тоа ништо вредно не. Ела погледни во себе само, за почење ти треба рамо. Времето ти чука тика така, немој ела, не си прави вака. Ела, душа врела, мирисаш на радост цела. Храбра си, но знај, дека светот не е рај. Ела, розовела, се уште ти не си зрела за овој чуден свет, кој не вреди ни пари. Ела, погледни во себе само, за почење ти треба рамо. Времето ти чука тика така, немој ела, не си прави вака. Ела, душа врела, мирисаш на радост цела. Храбра си, но знај, дека светот не е рај. Ела, розовела, се уште ти не си зрела за овој чуден свет, кој не вреди ни пари бе. Ела, душа врела, се уште ти не си зрела за овој чуден свет, кој не вреди ни пари бе. Вие сте на фреквенцијата 90,8, фреквенцијата на Универзитетското радио УКФМ Битола. Значи, уште еднаш ќе ве подсетам, она што претходно го најавив, сега во продолжение ќе имате можност да ги слушнете говорите на Ева Нешковска и на Антонио Чоневски, со кои тие успеа на државниот надпревар за ораторство, кој се одржа на 4 јуни 2024 во Скопје, во рамките на обележувањето на Денот на Европа, да се закитат со награди. Па нема да должам многу сега со зборување, ќе ја замолам Ева да настапи и пред слушателите на УКФМ со незиниот говор на тема младите и демократските вредности, дали сакам, дали можам и како да бидам активен граѓанин. Ева, повели. Ништо не е однапред напишано. Барем не во целост, затоа што ние сме еден значаен дел од целината. Замислете се во ситуација како гледате представа. Седите пасивно во публика и не ви се допаѓа нејзиниот крај. Ни еден дел не ви ги исполнил очекувањата, а сте ги имале многу. Седите со многу соништа, амбиции, желби и малку разочарување во рацете дали ова е крајот. Вака ли одлучија да го завршат големото дело? Оставете идејата дека некој друг одлучува за вас. Да постои малку во вашите мисли. Не е пријатно, нели? Во оваа представа што се игра, кој не би сакал да има активна улога за да влијае врз настаните. Верувам дека не постои млад човек што ќе дозволи некој друг во целост да влијае врз неговиот живот. Ако силно сакате да придонесете со квалитет, ако сте убедени дека сите соништа, желби и амбиции што ги носите со себе постојат со причина да бидат исполнети, тогаш ќе можете се. Така што, ако овие идеи се живи кај вас, вие сте веќе активни граѓани, затоа што активноста почнува од свеста. Нема ништо помојкно внатрешниот порив за правда, еднаквост, слобода и демократија. А демократските вредности ги одржуваме ние. Што се однесува на ова, основата за демократијата е информираноста која не подготвува за активност, а за секоја активност тој затишје. Внимателно следење на она што се случува или на она што не се случува. И ако уште се прашувате како да бидете активни граѓани, само слушајте. Многу внимателно. Најмногу обрнете внимание на тишините, на премолченото. Она што не е кажано, често го носи товарот на поголемиот дел од вистината. Не може да постои квалитетно дејствување без претходно знаење подкрепено со критичко мислење на кое му следи глас. Молчењето не е злато.
Никогаш не било. Треба да се каже секоја мисла чии изговарање може да направи некаква подобра промена, дури и ако отвори непријатна вистина. Неправењето е правење. Ако молчите пред некој неоправдан шум, што може да прерасне во глас, одлучувате вашиот спор да не биде слушнат. Молкот е одговор, потврда дека се е во ред. А за да биде навистина во ред, треба гласно да се изговара премолченото. Тие зборови да се оформат во дела, за оние што ќе дојдат после нас, да го доживеат нашето дело како инспирација. На нас е да ги градиме демократските вредности. Затоа, бидете навреме паметни, живејќи ја привилегијата и фамозниот концепт за сегашниот миг и освестувањето за истиот. Само младоста може да биде толку гласна, непредвидлива, совршена во отсуството на некој очекуван ред. Зграбете ја демократијата и не пуштајте ја. Иако напати наликува на апстрактна уметност која со сета сила менува форми, бои и чувства. Создајте го својот младешки и демократски микрокосмос. Секогаш актуелен, универзален и со поента. Одлично. Да беше сега пред публика, ќе следеше аплауз. Ти благодарам ева во секој случај што ова го сподели со нашите слушатели кои секако немаа можност да бидат на надпреварот и таму да го проследат твојот говор. А сега да го слушнеме и Антонио. Ви благодарам. Прирачникот, начинот на действување како активен граѓанин, издание 1.1.2000 го дефинира граѓанинот како таков и вели: активниот граѓанин е способен да се вклопи во модерните текови на општеството, кое за да биде демократско, потребно е да му се поклони на принципите кои за постарите граѓани се неприфатливи и нерационални. Кога се обраќам, кажувам како размислувам и правото да ме сватат погрешно не им го оспорувам на сите, без разлика на годините. Дами и господа, ако треба да се елаборира што е ирационално и неадекватно за човечкиот род, погледнете во изборите на песна во последните 3-14 години, кои нудат елоквентни докази за подкрепа на дефиницијата од горе споменатиот фиктивен прирачник. Така вели изданието во овие 24 години од новиот милениум. Со цел да бидам проактивен, но не и хиперактивен, мора да зборувам, но и да делувам во границите на дозволеното. Културно, смирено, со факти, навремено, искрено, истрајно, упорно, флексибилно и покрај се прецизно и точно. Па научник да бев, ке имав тешкоти во откривањето на универзалното. Во што е тајната на теориите на научниците на нашето време? Многу лесно. Со два збора се предпоставуваат. Не можеме да си предпоставиме колку предпоставки сме во состојба да продуцираме и рециклираме, се со цел нашите предвидувања да ги доближиме до апсолутната вистина. Како да бидам активен граѓанин е прашање за секого да си го одговори врз основа на личните перцепции, судбини кои ги дефинирале ставовите кои се протежираат и застапуваат. Ставовите на глобално ниво се прецизирани како општо прифатени слободи, рамноправности, еднаквости, ако е еднаков различен од рамноправен, и на последно место е братството или сестринството, кое нежно не спушта од пиедесталот на глобалното на тронот на локалното. Без братство и слога на локално или малско ниво, џабе е слобода на говор и омраза надвор од дворот. Поуказа во прирачник: младите мора да почнат од своите средини како активни граѓани, кои метеле со нивни метли, научиле како се метат дворови, потоа сокаци, па улици, булевари, градови и автопати, да стигнат се до метлење на изборни единици. И така, чекор по чекор до координација на државни и меѓународни надпревари со предпоставување и советување. Секако дека ставовите мора да се демократски, што значи еколошки.
и да може да се вратат на рециклажа доколку не се калибрирани. Која и да е темата, доколку не се елаборира во рамките на актуелните обележја на нашата демократија, изгледа како да сме избегале од контекстот. Во тој контекст, некој збор за најновите опции кои ги нуди овдешната можност за еманципација. Логично е да почнеме од личната мотивација, која треба да ги постави целите кои сакам или можам да ги постигнам. И колку да сум мотивиран, пак тапкам во место или порамо. А Рамо вели, модерниот стил на битисување бара од нас да бидеме трпеливи, а воедно и динамични во исчекување на посветла иднина. Трпелив били трпе, кога ја чекал трпана, моминско име и било Стојна, ама набргу сватил дека судбината ги составила. Тој трпел, таа стоела, што се вклопува во првото советување трпение, спасение. Но сватил дека му фали динамика, а и косата му побелела, па на првиот аероплан и јабана. Сакала некела, мора да чека, а ако издржи арно, ако не, што е тука е? Добро, ти благодарам и тебе, Антонио. Навистина, мислам не сум ги слушнала и немав можност да ги слушнам останатите, но верувам дека жирито ги донел вистинските одлуки. Прво и второ место за Ева и за Антонио, што ви дадоа како награди? Па, како награди, се надевам дека тоа не е изменато, мислам дека и така е останато. За прво место следува парична награда и книги од 5000 денари, за второ место следува исто така награда со книги и 4000 денари, меѓутоа оваа година првото место ќе му го дадат посвечено, каде што сметам дека Ева ќе биде викната, како што и самата организација кажа, свечено ќе му ја доделат наградата и признанието. Признание ние ви даваме пред организаторот да ви го додели признанието. Навистина гордост е и успех за Универзитетот Свети Климент Охридски Битола да биде представена од вас и да се вратите со ваква значајни награди, навистина е за пофалба во секој случај. Сосема за крај да кажеме дека и Ева и Антонио се постојано активни и во другите активности што се организираат на ниво на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, секако и на педагошкиот факултет. Ева ја знаеме како рецитатор и како преведувач и дел од тимот за студентскиот магазин Nuclo Colors, кој се реализира во рамките на Европската универзитетска алијанса Colors. Антонио го знаеме како учесник на многу настани, како водител на многу настани организирани од универзитетот. Мислам дека добро се снаоѓаш и во тие води, Антонио. Да, како што напоменавме и претходно, јавното говорење не е само јавно говорење пред публика, тука има многу фактори и многу разни видови и форми на јавно говорење, како што едена од нив е и оваа емисија. Друг вид на јавно говорење е да се биде водител, да се биде учесник во сите тие настани, и се снаоѓам прилично добро и задоволство ми е што уште еднаш факултетот и универзитетот како установа ги заприметува нашите успеси и се надевам дека соработката ќе продолжи и понатаму. Јас сега на крај ќе ви посакам успех и понатаму, да ве гледаме и на други надпревари и во други активности кои што ќе бидат организирани и се организираат. Летото е пред вас, имате можност сега и да се одморите малку од учење, онаму каде што ќе може, кој ќе работи, кој ќе учи, во секој случај малку полабаво што се вели ќе биде. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам успех и понатаму. Ви благодариме и на вас. Ви благодариме и до вас, честитки и поздрав до целата организација. Ви благодарам уште еднаш и на крај сосема уште да кажеме дека емисијата тонски реализира Љупчо Цветковски, а ја уреди и водеше или ваш домакин беше магистер Сонја Тантарова Груевска, главен и одговорен уредник на Универзитетското радио Укло ФМ Битола. Останете понатаму со нас на 90,8 МГц. Поглед преку рамо ако одиш, сакам да ти бидам патот кој те води. Како суво листје згази ме под себе,
длабок. Божев случајно забавено и филмски, само рака подај ми и тајно стисни. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, со тебе под еден чадор да се стиснам, да сум среќен и ако на пола киснам. Како суво листје згази ме по себе, ништо не е грубо ако е од тебе. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. Крвта ми се бранува, твојот допир удира, како струја тело ми оживува. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, yeah. Укло ФМ, Битола, јуни 2024 година. 24 часа секој ден на 90,8. Укло ФМ, Битола.